Денешната статистика во Велешката болница бележи пораст на хоспитализирани пациенти во ковид центрите. Вкупно се згрижени 56 лица, од нив 45 се потврдени позитивни, седум се сомнителни и четири пациенти се со негативен бриз, но задржани на болничко лекување. На кислородна поддршка се 20 пациенти. Извршен е еден транспорт за Скопје во Градска општа болница „Осми септември“. На инфективното одделение се наоѓаат 46 пациенти, додека на интерното 10. Од Центарот за јавно здравје Велес велат дека зголемениот број на ново заболени се должи на непочитување на мерките за заштита, а особено е зголемен бројот на нови случаи кај помладата популација. Најчесто се заразени овој пат помладата популација од 20 до 40 годишна возраст. Британскиот сој е присутен, меѓутоа ние сѐ уште немаме податоци точно кај кои пациенти, кај колку е регистриран овој сој. Здравствените власти од Велес сметаат дека полицискиот час ќе даде ефект, но неопходно е и почитување на мерките за заштита од коронавирусот: носење маска, држење дистанца од 2 метри, забрането групирање и почитување на забраната за движење.